Балканот за мене секогаш претставувал предизвик. Толкава убавина, на толку мал простор, нема никаде. Околу Балканот има пет мориња: Црно, Мраморно, Јонско, Егејско и Јадранско. Има огромни низини, планини, реки, езера. Нема само едно, ум, кој ќе успее да ги поврзе сите тие инфраструктурно. Затоа што тогаш ќе можеш да појадуваш во Дубровник, да ручаш во Солун, а да вечераш во Истанбул. Или пак да појадуваш во Букурешт, да ручаш во Приштина, да вечераш во Драч. Плус тоа, нема ниту тајфуни, ниту цунамија, ниту циклони, што значи дека кафезот е од злато, ама билбилот внатре не чини, што ќе рече еден мој пријател Аднан Чинан, кој долги години живееше во Охрид и се пресели во Истанбул. Е, тој Балкан, јас секогаш го разбирав како регион и од мојата најрана возраст сум го крстосувал по разни основи. Така се изгради мојата мрежа, која после е ставена во функција на бизнисот. А бизнисот и комората ме донесоа на чело на најмоćните регионални бизнис здруженија. Така го заработив и овој надимак, Балкански коморски лидер, кој е апсолутен синоним за човек кој помага на секој во бизнисот на балканските простори.